На низата производители кои ги одложуваат своите електрични планови им се придружи и Форд. Европската филијала на компанијата се премислува околу 2030-та како датум кога целосно ќе премине на струја. Причината официјално е забавувањето на ширењето на електричните возила и недоволната инфраструктура за полнење на нивните батерии, но приказната има и финансиска страна. Според изјавите, раководителите на Форд веруваат дека е неопходно на купувачите покрај електрични да им се нудат и возила со хибриден погон. Конечната одлука не е донесена, но ситуацијата на пазарот внимателно се следи за компанијата да биде подготвена брзо да се прилагоди ако биде потребно. Досега Форд реагираше со одложувањето на идните електрични модели на американскиот пазар.